место се гради Ден на македонският незаборав, 107 години от Илинденското въстание и 66 години от първото заседание на АСНОМ. Голем ден, вие подлучивте да го прославите овде во селото Разловци, още едно културно-историско место за Република Македония. Како Македония се чувствуват овде пред жителите на село Разловци? Како во вистинско революционерно место, но за жал заборавено од политичарите, посебно во овие 20-тина години самостојна Македонија. Навикнавме да градиме споменици таму каде што никогаш не сме ги имале, а тука во Разловци, каде што е кренато разловечкото востание, првото организирано востание, почетокот на нашето револуционерно, патриотско и национално будење е токму овде, предводени од Димитар Поп Георгиев Беровски, кој исто така е современик не само на разловечкото, но и на крестенското и на крајот и на илинденското востание и активно учествува во формирањето на ВМРО, на историското ВМРО. Сметаме дека Никола Груевски и неговите министри се грижат за споменици кои ни ги остави Бранко Црвенковски од типот на пелинци, и така натаму, треба да дојдат овде во Разловци, овде во срцето на македонското револуционерно движење и овој споменик на културата, споменикот на револуцијата, споменикот на времето во Станичко повторно да се обнови. Од она што го гледам, сигурно дека сте миленик на Пијанешко-Малешевскиот регион, голем број на подршка гледам тука меѓу вас, дали е така и со останатите региони? Па мислам дека секаде каде што се движиме низ Република Македонија сме добро дојдени. Искрен е приемот на граѓаните кон нас. Не е тоа затоа што ние сме само политичари и ретко се појавуваме. Напротив, и таму каде што почесто доаѓаме, сме исто така срдечно дочекани. Бројот на пристапените луѓе кон нашата политичка партија покажува дека не сме ние никаква трета, но единствена опција за Република Македонија. Граѓаните силно веруваат во нас, веруваат во Обединети за Македонија, јас верувам во граѓаните на Македонија и мислам дека кога и да се изборите, дали предвремени за кои ќе се бориме, посебно оваа есен, да предизвикаме предвремени парламентарни избори, да ја прекинеме оваа агонија во која ја доведе овој режим на Груевски Македонија. Ако изборите бидат редовни, и за редовните, и за предвремените, сме потполно спремни да ја донесеме победата. И ова сонце вечно е, како и вербата, лесно се гради, и е ни мрак, кога се сака земјата.